Сите петмина каратисти, учесници од карате клубот Астибо на меморијалниот карате турнир Димче Кичевски се вратија дома со медали. Кристина Спасовска се закити со злато во кати и со бронза во борба во категорија до 47 килограми. Леона Митева во категорија над 54 килограми го зазеде третото место во борби. Афродита Димитрова до 48 килограми во борби беше прва, додека кај момците со злато се закити Наум Јованов над 76 килограми и Бојан Иванов во истата категорија.